Различностите секогаш и во секоја држава би сметаме дека се повеќе богатство отколку проклетство. Се зависи и од луѓето, од секоја индивидуа посебно. Во секој случај, секоја држава каде што различности има повеќе, може и повеќе и да напредува, затоа што секоја различно мислење, секој различен став доведува до повеќе размислување, до повеќе толеранција и така можат сите општества да одат само напред. Секое заостанување, секоја зачмаеност води повеќе до застој на било кое општество. Нема општество во кое што нема различности да може да оди напред и да може да напредува. Различностите се тие што не водат напред, секоја различна мисла, секој различен став води до диалог, води до разговор на некоја, на различна тема и со тоа може само да се дојде до нови размислувања и може да се оди напред.